Pušti je srce, pušti ne žari, takvi te želi vredat pet pari. Hotel Престол Охрид ви представува 31 декември, организиран дочек на новата 2020 година во топол и весел амбиент. Парове, се доле, се доле, парове, срцето ми го изгоре. Одлична атмосфера и загарантирана забава, заедно со енергичните момци од група Тандеми. Кој да ти каже, Ивана? Богато мени со вкусна храна и неограничен пијалок во вредност од 1950 денари за најлудата ноќ. Биди моја ти, во моите преградки, ке те чувам јас, среќа си ми ти. Менито за 1 јануари ке чини 1250 денари. Што и да каже, што и да ми каже, она ме лаже. На дрско лаже. Резервирајте на време на 046 277 858. Бидете дел од најлудата забава во градот, заедно со група Тандеми во хотел Престол Охрид. Или на моме убаво, слушни што вели Георгија, перлото ке го продада.